опростување на гревовите. Оние кои искрено веруваат во Бог, сакаат да му угодат на Бог, Таткото. Таквите живеат со истата мисла, што псалмистот ја изразил во Псалм 139, стих 23. Испитај ме, Боже, и познај го срцето мое. Испитај ме и познај ги помислите мои. Затоа секое Божјо дете сака да му угоди на Отецот. И фала му на Бог што имаме простување на гревовите. Тоа значи дека Христос навистина ја плати цената за нашите гревови на крстот. Тој е тој. Пријатели, знаете, христијанството не е ритуал, не е церемонија, не е систем. Христијанството е личност, а таа личност е Христос. Тој е нашето опростување на гревовите. И тој е понуденото опростување на гревовите за целиот свет.